Нови можности за вработување нуди најголемиот работодавач во регионов и земјава, компанијата Дретселмајер од Кавадарци. Јавниот повик е во тек, а сите заинтересирани за работа во производство во секторот електроника во автомобилската индустрија може да се пријават во Центарот за вработување Прилеп. Деновиве таму се доставуваат апликациите со потребното CV, а во Центарот ќе се одвива тестирањето, како и интервјуата со заинтересираните. Воедно, за работа во Дретселмајер заинтересираните може да аплицираат и електронски. Во огласот не се потенцирани полот, возраста и образованието, а неофицијално, компанијата имала потреба од над 200 работници кои ќе бидат вклучени во производниот процес. Групацијата Дретселмајер е меѓународен добавувач во автомобилската индустрија со 60 претставништва во 20 земји во светот и вкупно 53.000 вработени. Таа е технолошки лидер во премиум автомобилскиот сектор. Групацијата годишно остварува обем на производство од 3 милијарди евра. Во фабриката на Дретселмајер во Кавадарци моментно работат околу 6.000 работници.